Почитувани граѓани, деновите пред Нова година и Божиќ од секогаш биле и секаде биле денови за убави желби, за добри мисли, за душевен мир и семеен спокој. И искрено, од дното на душата и срцето би сакал да можам да ви упатам токму такви пораки. Дека најтешкото е зад нас, дека ќе биде подобро, дека како народ и како држава сме на вистинскиот пат и дека само треба да продолжиме во истиот правец. Но кога тоа би ви го кажал, би ве лажал. А и вие би знаеле дека тоа не е вистината. А која е вистината? Дека се живее тешко и дека, за жал, ќе биде уште потешко. Дека како народ и држава не водат кон провалија. Дека суспендираа и устав и закон. Дека ја убија и слободата и демократијата во оваа земја. Дека Македонија дефинитивно не е нормална, правна, демократска, туку партиско-полициска, режимска држава. А таква држава не може да донесе ништо добро за своите граѓани. Драги пријатели, овој кошмар, ова лудило во кое денес живееме само нема да запре. Ниту пак треба да се надеваме дека некој однадвор ќе ни ги реши проблемите. Ова е време кога ние самите, како народ, треба да покажеме дека имаме потенцијал, дека имаме капацитет, дека не бива и заслужуваме да имаме држава во која ќе се живее слободно, демократски, во која ќе бидеме еднакви по правата и обврските, во која судовите ќе одлучуваат по закон, а не по партиска директива, во која медиумите ќе ја соопштуваат вистината, а нема да ја величат лагата. Само во таква држава, почитувани граѓани, во која точно ќе се знае за што се троши секој ваш народен денар, има шанси и економијата да напредува, успешно да се бориме против сиромаштијата, инвестициите да се зголемуваат, да се отвараат нови работни места. Драги пријатели, изборот кој ни го носи оваа нова 2013 година е тој. Или ќе продолжиме да живееме понижени, замолчани, стуткани, газени, во страв и во срам, или ќе го кренеме својот глас, ќе се бориме и избориме за своето достоинство, ќе ја добиеме оваа битка за својата иднина и иднината на нашите деца. Трето нема. И секој кој мисли дека има трето, дека може да остане настрана од ова што ни се случува, се лаже и себе си и сопствената совест. Ние од Социјалдемократскиот сојуз и од здружената опозиција Сојуз за иднината, нашиот избор веќе го направивме. За нас запирање, за нас враќање назад повеќе нема. Одиме до крај. И затоа, почитувани граѓани, на сите вас, на целиот наш народ, во оваа нова 2013 година посакувам храброста да биде посилна од стравот, разумот да го победи лудилото, волјата на народот да биде поцврста од диктатурата на власта. Нека оваа нова 2013 донесе нов почеток, нова страница во нашата историја. Нека ја отвори вратата кон иднината и го покаже излезот од ова мочуриште во кое тонеме. Нека оваа нова 2013 биде победничка и за Македонија и за македонскиот народ. Ви посакувам многу здравје и среќа вам и на вашите семејства. Среќна и победничка нова 2013 година.